Многу интересна емисија. Па, мислам, мене ми е задоволство да дискутирам со новинар кој што и руши табуата на новинарството, кој што отвара некои нови пристапи, дискусии, комуникации, тоа е вредност и тоа е чувство за должност. Новинарот е совеста на граѓанството, исто како што и филозофот. Од нив се очекува да ја прокламираат вистината на еден поинаков начин. Не полтронски, не додворувачки, не да фаворизираме рамки, не да фаворизираме некои идеологии кои што всушност служат за малцинство, туку да фаворизираме она што е добро за народот. Кој е вашиот став, рековте, одговорноста, кај секој човек треба да биде на високо ниво, секој човек треба да биде етичен. Која е етичноста на гатачите? На гатачите? Па сега има гатачи со гатачи. Например, не можеме ние да негираме некоја бабичка која што преку некои бајалици кои што си запишани преку народното творештво, помага некој детенце што има уплав. Оди тоа детенце таму, фрла камчињата и оловото во водата, детенцето веќе тоа е пласибо ефект. Не е само тоа, детето што разбира, тоа е малецко. Туку има некоја способност, некоја бајалица, некоја молитва, некој збор. Вие верувате во гатачките? Не верувам ја во гатачките. Верувам во некоја способна жена која што успешно го лекува детенцето, која што плаче, која што има немир, која што страда. И кој го има правото да му го одземе чувството на тоа дете да биде излекувано, да ги нема тие маки страда. Јас никогаш не ја посакувам да бидете. А инаку има гатачи бајачи специфични, тешки. Никогаш не ја посакувам да бидете во лоша здравствена состојба. Би сакал да живеете 145 години. Но доколку почувствувате тегоба кај градната коска тука, значи нешто што асоцира на срцев удар, дали ќе отидете на кардиологија или ќе отидете кај нека гатачка? Мислам, прво е дискутабилно ова прашање, зар може гатачката да го помогне тој проблем. Дефинитивно дека медицината го има првото место. Сигурно тие родители за тоа детенце се обратили на медицински личности. И многу тие медицински личности неретко кажуваат дека не може да најдат решение. Вие сега се обидувате да ги Вие сега се обидувате да ги оправдате гатачите, дека не се користолюбци кои ќе заработуваат туѓата мака? Полека мал. Значи не брзајте. Прво, гатачите, јас зборувам за нешто што е опипливо како добро и докажано како добро со пример, а не со предпоставка. Значи, многу гатачи се предпоставка и всушност тие го подлажуваат народот. И гатачи, а може би бајачи. Значи, тоа е проформе гатачи бајач. Но зборуваме за некој кој што навистина помага. Направете ми една психологија на личноста. Добро, вие зашто да негирате дека може би меѓу нив имало и некој? Па како исцелувале, како лекувале? Спасителот Исус Христос што бил? Медицинска личност, доктор бил. Па се шетал со титулата. Значи, едноставно се провлекувало на историјата. Останати се некои, можеби, бабски бајања и така натаму. Можеби, останато е нешто од времето, од паганското живење. И сега тоа се прокламира. Резултатот е, верувајте, и во политиката, и во етиката, и во новинарството, битен е резултатот. Не е битно што е што. Битно е дали носи резултат, таквото, би рекол, ритуално бајање или не носи. Дали на детето му е подобро, дали е смирено или не е смирено. Јас го гледам исходот, не ја гледам предпоставката. Без разлика за што се работи. Резултатот, суштината, делото. Направете ми психологија, веќе сме при крајот на емисијата, направете ми еден психолошки пресек, еден фоторобот на човек што е гатач. Значи, замислиме сега ова е една маса, што јасно да речеме гатач. Дошол човек што има проблем кој што навистина е многу тежок. Да речеме, изгубил, му починал некој, има рак неизлечив. И сега јас тука го лажам и на крајот му барам пари. Дали тој најголемиот злосторник на човештвото, поголемиот Хитлер? Вака сега. Прво вие ќе ми дефинирате што подразбира под гатач. Затоа што тоа гатач има гранки. Во кој домен е тој гатач? Дали фрла таму карти, дали на графчиња гледа, дали не знам што ти прави таму, гледа на икони и ред други нешта. Што е тоа гатач за вас? Во кој домен вие го третирате гатачот? Тоа е наистина совршен лажгов. Ето, ама тоа е психолошка етика. Поголемиот политичар. Кој е неговото действие? Што е тој? Значи не од психолошка гледна точка. Кој тип на гатач? Каков е тој гатач? Не се гатачи можеби. Има ли разни бранши? Дали политичари некои не се гатачи, кои што предвидуваат, кажуваат што ќе биде, што ќе им се случи. Ја наистина сакам да замислам таа златна книга за гатачи и би сакал да ја купам ако некој ја направи, каде што ќе купите, ги имате категорија гатачи со графчиња, гатачи со кој тип на гатачи е? Што подразбирате под гатач? Што е тоа гатач? Јас по дефиниција не предпочитам гатачи и не асоцирам дека луѓето треба да одат кај гатачи. Но не можам ја категорички да одбијам дека можеби еден во милион има некаква способност дадена. Значи не можеме ние да гледаме црно-бели нештата. Секојаш постои потенцијал човекот на основа на некоја вродена дарба да експонира нешто позитивно. Како ја осмислувате таа дарба? Таа нека телепатија да го видиш минатото и еднината? Па сега, баба Вања, вие како ќе ја третирате? Гатач ли баба Вања за вас?
што била слепа, продирала во нештата, најпрецизно ги кажувала. Кај што иделе дури и председатели. И кај што им отсликувала многу работи. Како вие ќе ја третирате? Баба Вања, од каде таа она ги има тие способности? Кој зборува преку неси? Што е тоа? И вие ќе го негирате, знаете на колку луѓе им помогнал? Или не треба да им помага? Вие атистите се ќе отфрлите, нека страда човекот, нека се мачи, нека дојде кај нас, ние ќе им помогнеме. На што? На основа на парите. Нели може и духовноста да помогне? Бог не би дал таква опција. Многу негативно мислење имате за атеистите, а видов дека користите мобилен телефон, претпоставам користите интернет, сите тие Ајта и живееме во пештерите. Еве у пештерите во планините, ќе јадеме корења. Сите тие пронајдоци се дела на физичари, логичари, научници. Па вие дали знаете колку физичари? А дали вие знаете дека Ајнштајн верува во Бог? Дали знаете дека многу и физичари па и хемичари веруваат во Бог на поинаков начин? Ако сите веруваат. Дали знаете дека има научно верување во Бог? Зашто ги третирате од теолошка рамка и од оваа што се вели интелигибилна рамка? Значи Бог е Бог. Тоа е се присутна сила и на човекот му дава смирение, љубов, радост, среќа. Во ред, така нека биде. Многу ви благодарам за вашето гостување, беше наистина интересно, немој да ми се лутите. Супер, ја предпочитам ваков пристап и продолжете само вака. Кој се лути, нека не доаѓа. Вие видите си тоа што сте. Уште еднаш да се подсетам, вашата книга се вика Судбината и етиката, магистар Зоран Крстевски, вие сега сте доктор по филозофски науки. Имате уште една книга напишана? Уште две. Една е астролошки патокас со сите зодијачки знаци, анализи по детални љубов, работа, здравје, љубовни комбинации и таа етичка мудрост на балканските народи со поговорки, басни, филозофија, етичко просветителство. Каде може да се најдат тие книги? Па ги има култура, табернакул, топер, не се скапи, доста се читани, доста ги земаат, веројатно мојата емисија придонесува за тоа, така што не сум од оној тип на филозофи кои што не се вреднуваат и се продаваат по 100 денари до 200 максимум. Не се толку скапи, ама се ценети и се земани, бидејќи отвараме ваков отворен пристап на животот. Малку повеќе духовноста да биде програмирана и човекот да си помогне самиот на себе си. Рете сега јас да напишам книга, како контраодговор. Па зашто да не? И треба да напишете. Да остане некое добро дело. Многу благодарам, навистина. Благодарам. Почнуваме гледачи, тоа беше се за денеска. Останете и во следните емисии, гледате ги на Политика, и исто така гледате и наша ТВ. Поздрав!